Високата смртност не е резултат само на коморбидитетите и барањето лекарска помош премногу доцна, туку и немањето протоколи. И покрај уверувањата на министерот Филипче дека има, реагираат дел од матичните лекари. Додека надлежните се правдаат дека високата смртност е тренд секаде низ светот, упатените го велат спротивното. Потребен е сериозен пристап на здравствениот систем за што побрзо да се смири пандемијата. Енормните дози на кислород, долгото давање на кислород, тука сметам дека ако Светска здравствена дала некои такви протоколи, да се види да нема грешка во протоколите на тие светски институции кои што ги пратиле, нели? Јас мислам дека најдобро би било да лекуваат како и порано што си ги лекувавме пациентите, по класичен метод, да нема респиратори, да нема енормни дози на кислород, бидејќи во светските литератури кажуваат дека и големите дози на кислород исто така смртоносно делуваат. Така да сите се трудиме да го сочуваме секој човечки живот, бидејќи тоа е вистинско богатство. Според доктор Чолакова, од Сдруженијето многу пати барале протокол со цел да се олеснат административните постапки за правење анализи, бидејќи ковид пациентите губат премногу време додека добијат термини за лабораториски испитувања, но тој проблем не бил решен. Пандемијата не стивнува, а притисокот го чувствуваат здравствените работници кои се преморени. Колку е поголем бројот на заразени, толку е поголема потребата од лекување во амбуланти, но и хоспитализација. Доктор Стојанова Атанасова, која како матичен лекар третира ковид пациенти, сведочи за преоптовареноста на амбулантите, кои немаат доволно капацитет, па мора да ги враќаат пациентите дома. Според неа, начинот на лекување зависи од клиничката и лабораториската анализа на пациентот и не може сите да се лекуваат на ист начин. Покрај своите пациенти примам и други. Од 10 до 20 пациенти ги враќам бидејќи не можам да постигнам да ги излекувам. Напорно и тешко е ова да се изведува во амбулантски услови. И многу е лошо кога треба да вратиш некого. Имаме премногу пациенти, немаме време ниту за кратка пауза. Апсолутно сме изморени и психички и физички. Статистиките покажуваат дека состојбата со коронавирусот е загрижувачка. Бројот на починати на 1 милион жители ја држи Македонија на петото место по смртност во Европа. За високата смртност постојано алармираат епидемиолозите и микробиолозите. И според нив проблем е тоа што недостасуваат протоколи за лекување и научни анализи за прогресивното ширење на вирусот.